Добро вечер, Дневник на ТВ Плюс. Еве што ке гледате. Паркинг пред пријатијата од Куманово и Обштина Центар подпишаа меморандум за соработка. Министерката за труд го разреши директорот на Центарот за социјални работи. Изложба на народни носи и сувенири во Старо Нагоричане. Директорот на јавното предпријатие Паркинг Фадил Шабани денеска заедно со неговиот колега од Обштина Центар Саша Богдановиќ подпиша меморандум за соработка. Целта на соработката е предпријатијата во идниот период да разменуваат повеќе податоци и искуства пред да ги подобрат условите за паркирање во двете општини. Јавните предпријатија Паркинг од Куманово и Паркинзи од Обштина Центар денеска подпишаа меморандум за соработка. Целта на меморандумот е да се продлабочи соработката и на тој начин да се подобри начинот на функционирање на двете јавни предпријатија кои се занимаваат со проблематиката околу организирање на паркирањето во Обштина Куманово и Обштина Центар. Нашата соработка е почнала пред две години. Заеднички патуваме во разни семинари и во разни обуки што ги имавме до сега, разни настани, буквално тоа не е заеднички настани што ги организиравме до сега. Со денешниот дан му ставаме круна на сета тоа соработка и денеска го подпишувавме овој меморандум за соработка меѓу двете јавни предпријатија, што ми дава надеж дека соработката освен со Обштина Центар, ќе продолжува и со сите други обштини во ниво на држава, почнувачи од Обштина Центар, значи Тетово, Гостивар, Орит, Битола, Струмица и така натаму. Целта на овој меморандум е и да се влијае врз подигнување на совеста за безбедноста во јавниот сообраќај и заштита на животната средина. Во нареден период ќе заземеме и некои наши ставови како на како две јавни предпријатија, односно и други некои предпријатија кои што планираме подоцна да се приклучат, успееме да ги подобриме условите за паркирање во сите општини низ цела Македонија и така да можеме да им го подобриме начинот на функционирање и движењето и во динамичкиот и во стационарниот сообраќај на граѓаните кои што живеат во нашите општини. Мислам дека имаме многу работи кои што треба да ги размениме и искуства. Така да, не дека тоа не сме го правиле во изминатиот период, само сега планираме да го правиме малку поинтензивно. Директорот Шабани најави дека во иднина планираат да формираат Сдружение на Паркинзи на Република Македонија со цел подобрување на работата, при тоа почитувајќи ги позитивните законски и подзаконски акти. Преку Твининг, проектот подршка на Агенцијата за вработување за спроведување на активни мерки на пазарот на трудот и услуги, подржан од Европската Унија, вработени се 13 млади кумановци. Нововработените денеска добија сертификати за стекнати вештини во текот на 5-месечната обука. За проектот се потрошени околу 10.000 евра. 13 кумановски занаетчи се вработија преку Твининг проектот подржан од Европската Унија, подршка на Агенцијата за вработување за спроведување на активни мерки на пазарот на трудот и услуги. Тие денеска ги добија сертификатите за успешно завршената 5-месечна обука. Проектните раководители сметаа дека е возможно да се развијат и спроведат иновативни активни мерки за вработување заедно со регионалните социјални партнери. Во Куманово најдовме одлична соработка со нашите партнери од Центарот за вработување на градот Куманово, но исто така и со невладината организација Дром, која што го спроведуваше проектот, заеднички успеавме да развиеме мерка во која што беа вклучени кандидатите, кои што всушност од наш главен интерес денеска. Надлежните од Центарот за вработување се задоволни што преку проектот се вработени лица од дефицитарните кадри на пазарот на трудот во Куманово, заварувачи, чевлари, молери. Имаме некаде околу 19.000 невработени лица. Проектот ни добре дојде во оваа ситуација, на ангажираме лица од дефицитарните кадри на пазарот на трудот. Така да беше направена селекција, околу 200 лица помина на таа селекција. Првиот филтер го помина околу 89 лица, од кои најдобрите 13 земаа обука која успешно ја завршија.
Овој пилот проект што се реализираше во 4 општини, меѓу кои и во Куманово, се покажа како добар модел дека можат заедно да работат државните институции и невладините организации и да се постигнат одлични резултати, велат од Дром. Се надевам дека не само овие 13 кандидати кои што се веќе вработени, ќе направиме напори да се направат нови програми кај што ќе бидат многу поголеми, каде што покрај агенција за вработување на владините организации и фирмите, самите компании во партнерство со локалната самоуправа и од Куманово и од Старо Неголично ќе продолжиме да правиме програми и проекти кои што ќе бидат во интерес на граѓаните. Твининг проектот, кој завршува во мај месец, го финансирал здобивањето со професионални вештини со околу 10.000 евра. Покрај Македонија, партнери во процесот на соработка во Твининг проектот се Сојузна Република Германија и Литванија. Министерката за труд и социјална политика Фросина Ташевска-Ременски вчера разреши 6 директори на центрите за социјални работи, меѓу кои директорот на Кумановскиот центар Данијел Живачки. Живачки, исто како и директорите на центрите за социјални работи во Свети Николе, Кавадарци и јавната установа за згрижување на деца со воспитно-социјални проблеми, се разрешени поради неподпишување на менаџерски договори, додека директорите на центрите од Гевгелија и директорот на јавна установа детски дом 11 октомври се отстранети за недоставување на годишен финансиски извештај. Разрешени и директорот на центарот за социјална работа од Крива Паланка, каде бил констатиран недостаток на документ за делување на еднократна парична помош. Корисниците на порака наша заедно со волонтерите во центарот денеска на две различни локации организира продажни изложби по повод 14 февруари, денот на влюбените и денот на виното. Тие продаваа различни предмети кои што сами ги изработиле. Собраните средства од продажбата ќе бидат наменети за потребите на дневниот центар. Корисниците на Дневниот центар за интелектуална попреченост Порака наша денеска организираа продажни изложби по повод 14 февруари, денот на влюбените и денот на виното. Тие заедно со волонтерите продаваа различни предмети кои ги изработиле во центарот. Собраните средства од продажбата ќе бидат наменети за уредување на просторот во кој престојуваат секој ден. Имаме разни предмети, како што се тегли, букетчиња, како пресилки за во кујна, кои што може да се користат за разни работи, да се складираат. Имаме вречички за кеса и имаме колачиња изработено со секој купен предмет. Доделуваме колачиња со порака. Од порака наша истакнаа дека корисниците на центарот со задоволство ги изработувале предметите и нестрпливо ја очекувале продажбата. До сега сме задоволни како почна, значи во почетокот малку немаше одзив, но одеднаш кога сите дојда и супер, барам, мислам дека доста продадовме веќе за еден час колку сме тука и сме многу задоволни, се надеваме дека до 3 часа се ќе продадеме. Од Дневниот центар за лица со интелектуална попреченост над 18 години истакнаа дека наскоро планираат да одржат продажни изложби по повод денот на жената 8 март, како и за христијанскиот празник Великден. Црвениот крст и Друштвото на пензионери Куманово денеска приредија манифестација по повод празниците Свети Трифун и Свети Валентин. Во просториите на Црвениот крст беа изведени културно-уметнички активности, каде што волонтерите се дружеа со пензионерите без разлика на возрастната граница. Од Друштвото на пензионери посочија дека начинот на гледање на љубовта кога тие биле млади и денеска е многу поразличен. И со изведувањето на инсерт од Ленче Кумановче сакаа да им покажат на младите како е кога тие не можат сами да одлучат за својата љубов. Во просториите на Црвен крст денеска се одржа традиционална манифестација по повод празниците Свети Трифун и Свети Валентин. Културно-уметничките активности беа во организација на Црвениот крст и Друштвото на пензионери Куманово. Пензионерите изведоа неколку македонски песни и еден инсерт од драмата Ленче Кумановче од Васил Илјовски. Главната цел на манифестацијата покрај другарувањето е и размена на искуства на присутните од различни генерации за тоа како гледаат на љубовта. Присутните од Друштвото на пензионери посочија дека гледајќи ги младите како другаруваат, се посетуваат на нивната младост. Денеска сме гости во Сдруженијето на Црвен крст со подматкарите на Црвен крст. Ова е наша традиционална манифестација. Неколку години поред ние доваѓаме овдека, ова е наше дружење, меѓугенерацијско дружење и ние на овој начин да им го честитаме денот на влюбените Свети Валентин и Свети Трифун.
Заедничка програма даваме сите години наназад и сега, поточно од нашето културно-уметничко друштво Джоко Симоновски, направивме една колажна програма со неколку музички нумери, инсерт од Ленче Кумановче, така да младите видат дека и старите во трето доба се вредни, работат, односно да евоцираме некои спомени меѓугенерацијски да се дружиме. Волонтерите од Црвениот крст читаа лични творби на тема љубов, но направија и предмети со љубовни пораки кои ќе бидат пуштени во продажба, а парите ќе се донираат за социјално загрозените семејства. Во меѓувреме од Црвениот крст им посакаа на граѓаните да ги прослават Свети Валентин и Свети Трифун во што поубава атмосфера. Имаме подготвено неколку точки, ќе има рецитирање, глума, ќе играме и ќе пееме. Имаме подготвено творби за рецитирање, воедно и подготвуваме украси за Свети Валентин. Ги продаваме и собираме пари за семејство на кои им е потребно. Друштвено, исполнето со љубов, вино, хармонија. Од Друштвото на пензионери Куманово посочија дека начинот на гледање на љубовта е многу променет од почетокот на 20-тиот век кога е напишана Ленче Кумановче до денеска. Во меѓувреме им се обратија на припадниците на посилниот пол да покажат поголемо внимание кон своите љубени. Да, имаме еден инсерт од нашата прва битова драма Ленче Кумановче, односно да видат како во тоа време родителите решавале за судбината на младите, а не биле прашани тие околу љубовта и нивните чувства. Епа малку е предизвик е за машките да малку помислат на своите симпатии, на своите другари, да искажат еден почит, една верност, дали тоа ќе биде преку некој опредметен, материален предмет или чисто овака, така да ние сакаме на овој начин да ги поттикнеме младкарите на Црвен крст. Денешната манифестација која ги сплоти различните генерации во една просторија представува пример како можат луѓето да уживаат и да се дружат без разлика на годините. Покрај оваа активност од Друштвото на пензионери Куманово посочија дека по овој настан ќе имаат манифестација по повод 8 март. Исто така од Друштвото по повод следниот настан имаат направено литературен конкурс со наслов Бабите за своите внучиња, со што очекуваат голем број на пензионерки да се пријават со своји лични творби. По повод предстојните празници, ресторан Грација утре вечер организира бисерни ноќи во боја на вино со мирис на рози. Присутните ќе имаат можност да уживаат во поетското читање на Аго Харудич, танцовиот перформанс на клубот Динамик Куманово и музичка точка на групата Ангели. По повод Свети Валентин и Свети Трифун, во сабота со почеток во 20 часот во ресторан Грација, ќе се одржи музички перформанс насловен како «Бисерни ноќи во боја на вино со мирис на рози». Присутните ќе имаат можност да уживаат во поезијата на кумановскиот поет Аго Хаурдич, танцот на групата Динамик и музиката на групата Ангели. Ве поканувам сите вас да бидете дел од прекрасната манифестација прославата на Свети Валентин и Свети Трифун на 13-ти во ресторанот Грација, почеток во 20 часот. Ги поканувам сите заљубени, сите заљубени, сите љубители на прекрасното вино, кои што ќе го вкусат од двете вински визби, кумановски, кои што имаат прекрасно вино, а се спомагатели на оваа манифестација, вековник и премиум, како што стои во нашиот прекрасен постер за најавата на оваа манифестација, со прекрасната музика на групата Ангели, а исто така ќе уживате и во прекрасниот танц на Динамика. Сите знаеме кои се Динамика. И сето тоа пропратени со љубовната поезија на нашиот Аго Хаурдик. Покровител на овој перформанс е Општина Куманово. Поддржувачи на оваа манифестација се кумановските винари Вековник и Премиум и земјоделското училиште Киро Бурнас. Заслужуваме подобро образование е насловена дебатата која ќе се одржи утре во зградата на поранешен комитет во 11 часот и 30 минути. Дебатата ја организира Сдруженијата Центар за меѓуетничка толеранција и бегалци и просветни работници Македонија. Дискусијата ќе ја потекнат професорките Лидија Илиевска и Елизабета Секирарска, како и председателката на ДЖЕФ Македонија Сања Богатиновска. Организаторите ги поканија сите просветни работници, ученици, средношколци, студенти, родители и други заинтересирани граѓани да присуствуваат на јавната дискусија.
Во Центарот за млади во Старо Нагоричане синоќа беше отворена изложба на народни носи, сувенири и фотографии. Со оваа активност заврши проектот преку традиционалните вредности на заедниците до подобар живот на граѓаните во општина Старо Нагоричане, поддржан од Советот на Европа. Со рачна изработка и со природни материјали беа создадени 60 народни носи. Со отворање изложба на носи, сувенири, украси и фотографии синоќа заврши проектот насловен преку традиционалните културни вредности на заедниците до подобар живот на граѓаните на општината Старо Нагоричане. Изложбата ја организираше културно-уметничкото друштво Српски Вест. Проектот е со цел да се сочува културното наследство на Србите во општина Старо Нагоричане. Заклучок након годину дана веома мислам тешко града и упорности од сите нас. Заклучок е да смо побојшали некима и живота, побојшали смо и културни ниво овде у самој општини, а не само у Старо Нагоричане, веќе и других села у околини кои гравитирају према општини Старо Нагоричане. Тоа указува на тоа што смо постигли самим тим што смо овде организовали, устали, оформили огранак, значи културно-уметничко друштво Српски век огранак у Старом Нагоричану. Тоа е било марта 2015. Година. За ову годину дана, колку смо сви заедно кои смо вечерас ту радили на овом проекту, значи имали смо прилику да радимо у области унапређења и очувања културног наследја Срба овде у општини Старо Нагоричане. Во рачната изработка на 60 носи учествувале 4 жени од Старо Нагоричане кои работеле по инструкции на магистерот по модерно ткаење Миодрак Ангелковиќ. Беше напорно, не го се снајдовме. Веќином беше ручен рад, значи све беше рачно, веќином 80% рачен рад. Неговете со труд и со напор, сакаме, работата си ја сакаме и со љубов ја работиме, да. Направили смо многу сувенира и оно што е најбитније, обукли смо децу за наступе, за оно што и циљ био основно. И градоначалникот Милован Стојковски е задоволен од сработеното во рамките на проектот, поддржан од Советот на Европа. Сад, после годину дана, добијамо подружницу Српског веза за општину Старо Нагоричане, значи имамо на неки начин унапреждење мањинских права, оно што е било и, значи имамо своје Српско културно-уметничко друштво за општину Старо Нагоричане. Рачните изработки кои синоќа беа изложени во Центарот за млади во општината Старо Нагоричане наскоро ќе бидат презентирани и во Куманово. Во Куманово времето денеска беше облачно со слаб дожд и ветер од југозападен правец. Максималната температура достигна 9 степени Целзиусови, а минималната се спушти до вториот степен. За утре метеоролозите најавуваат слично време како денеска со услови за слаб дожд. Максималната температура ќе изнесува 12 степени, а минималната 8 степени Целзиусови. Ова беше се за денеска. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.